Поштовани гледачи и љубители на малиот фудбал, добро вечер од спортската сала во Куманово, каде што во рамките на четвртфиналето од фудбалскиот куп се среќаваат бранителот на титулата од минатата година, екипата на Железарец и домаќинот Илирет од Куманово. Екипата на Илирет ќе настапи во состав: Станковиќ со број 1, број 8 Османи Ариет, број 10 Алили Илбер, број 14 Адеми Енис, број 70 Рамадани Беким, број 12 Димитриевски Иван, број 5 Рушити Ендрит, број 6 Бислими Кенан, број 17 Рамадани Альбан, број 20 Мехмети Бурим и број 99 Алиу Еркан. Железарец ќе го почне надпреварот со број 1 Петровски Антонио, број 4 Крстовски Иван, број 7 Мариньо де Сауза Даниел, број 8 Агуши Ферит, број 10 Петрович Драган, број 2 Левецки Зоран, број 3 Исмаили Таулан, број 5 Глигоров Александар, 6 Левовски Игор, 9 Ранготов Дарко, 11 Тодоровски Мартин, број 13 Јавашев Николче и број 15 Муслиов Ресој. Капитен на екипата на Илирет е Османи Аријат со број 8, а со број 2 Левески Зоран во екипата на Железарец. Само уште да кажам дека надпреварот ќе го водат Мантев Петар и Гонев Илија од Неготино, а делегат на средбата е Ристовски Зоран од Велес. Надпреварот веќе започна. Да напоменам дека во текот на првенството, ова е надпревар од купот, се разбира дека од четвртфинале, во надпреварите од првенството овие екипи се сретнаа два пати и во двата наврата големи победи, високи победи на екипата на Железарец. Првиот пат беше тоа 10-4, а пред точно месец дена во истата оваа сала победи Железарец со 11-4. Значи, традицијата на страната на Железарец, на теренот за сега не се обива ништо посериозно. Петрович до Соуза, еве го Агуши обид да се изненади голманот. Станковиќ далеко од тоа дека беше нешто посериозно, меѓутоа обид се уште трае она загревање на силите на теренот. Се игра втората минута од средбата. Петрович до Агуши десно до Даниел, сега Агуши, меѓутоа не ја прифати топката најдобро, Алили беше до него, внимаваше Агуши дали Алили ќе стартува или не, ја испушти топката таа замена во аут, а сега напад организираат домаќините. По десната страна со број 11, тоа беше со број 11, тоа беше Мехмети, не успеа да зафати топката. Еве двојно проигрување, излезе топката во гол аут, меѓутоа судиите дозволи играта да продолжи. Сега Крстовски го Петрович, еве го Даниел, удар на Даниел и уште побава интервенција на голманот Станковиќ. Дани е крај топката, на место кога се изведува корнер ударот. Еве го Дани, меѓутоа не успеа Дани да најде некој соиграчи против напад на домаќините. Имаше ли прекршок од Петрович? Судиите дозволи играта да продолжи, а Ферит Агуши спортски исхода топката во аут, за да му се укаже помош на фудбалерот со број 11. Се е во ред, спортски подадена рака, аут ќе биде тоа за домаќините. Ќе го изведе фудбалерот со број 10 Алили Илбер. И тој спортски ја врати топката назад до Железарци. Агуши лево до Крстевски, оди Крстевски, го наваѓа Агуши, ќе има ли удар? Така е, меѓутоа непрецизен, далеко од голот на Станковиќ. А сега Алиу до капитенот Османи. Алили, удар на Алили,
Петровски убаво одбрани. Алију. Османи. Алили. Алију не успеа да мине покрај Крстевски. Имало и несекајќи удар со лактот од страна на Крстевски, меѓутоа тоа вообичаено кога се гледат фудбалерите не е ништо страшно. Алили. Османи. Од Петровиќ топката во аут за Илирет. Османи. Алију. Алили. Алили. Се уште Алили. И ќе биде тоа аут за екипата на Илирет. Неправилно изведен аут. Топката е во нозете на фудбалерите на Железарец. Дани е крај аут линијата. Агуши. Левески. Леоски на спротивната страна и Дарко Ранготов е сега во игра. Александар Глигоров сакаше го проигра Ранготов, не успеа, Османи не може да стигне оваа топка, побрз е Левески, десно до Леоски, ќе забрза нешто играта сега Иван Божевиќ. Левески, Леоски ќе имали удар, да, меѓутоа изблокиран од Алили. Само аут за Железарец. Во тек е четвртата минута од средбата. Мал број гледачи на овој куп надпревар, околу 50-тина. Еве убав залет беше тоа и сакав да кажам удар, меѓутоа далеку отие топката високо над голот на Станковиќ, немаше опасност за Кумановскиот голман. Алију до Османи. Повторно Османи, Алију. Комбинираат овие двајца фудбалери. Сакаше Османи да го проигра атрактивно Алили, меѓутоа ја испрели топката само во аут и почнува Дарко Ранготов преку Левески сега. Гледа Левески кому да ја додаде топката, Ранготов десно до Леоски, ги сменија местата, Леоски е сам, удар на Леоски, Станковиќ брани, Османи, Леоски стигна до Глигоров, и за малку ќе беше тоа атрактивен аутогол на Алију, меѓутоа топката за негова среќа мина на пречката во голаут. Шанса пропушти сега Зоран Левески. Алили. Алију. Османи. Удар на Османи, крај голот. Еве го и вториот обид на домашните да го загрозат голот на Железарец, меѓутоа не беше ова опасно. Левески до Глигоров, Глигоров гледа кому да гледа, ја враќа назад до Ранготов, еве го сега Ранготов, излегува Станковиќ и убава интервенција на Кумановскиот голман. Од сето ова ќе има само аут за Железарец, ќе го изведе Александар Глигоров. Станковиќ до Османи, убаво интервенираше, меѓутоа Османи успеа од себево да изведе само аут. Алили. Ранготов дојде да му помогне на неговиот својот соиграч, на Леоски, сега Глигоров, Ранготов, Глигоров и одлична интервенција на Османи. Му влезе во шут Османи на Глигоров, спречи топката да одседне во гол. Сега Глигоров, Левески, удар на Левески, крај голот безопасно по голот на Станковиќ. Алију. Османи. Напред до Алили, меѓутоа Левески ја пресече топката, Глигоров, Леоски и не успеа таа да стигне до Ранготов. Брза акција беше ова на фудбалерите на Железарец, меѓутоа во оние одсудни моменти кога
требаше да се финишира, не беше доиграна до крај. Сега Алили напред до Алију, Алију меѓу двајца фудбалери не успеа. Левски, Ранготов, Левски и прекршовка од голманот Станковиќ надвор од 6 метри. Жолт картон за голманот на Илирет. Се чини е потешко повреден Левски од ова место каде што 7 и каде што 7 овој надпред овој впечаток дека малку и намерно беше фаулиран Левски, еве го излегува, ќе на негово место ќе влезе Дани, меѓутоа останува проценка на судиите, тие решија да доделат жолт картон, посериозно опомена, а Дарко Ранготов е крај топката за да го изведе овој слободен удар. Ранготов, Дани, Левски, блокиран Левски, назад до Антонио Петровски, Дани, Левски, Алили е крај пред него, се ослободува Левски, Ранготов и пропушта прилика Левски да ја спроведе оваа топка во мрежата. Станковиќ до Алију, Османи, Бислими влегол во игра, еве го Бислими, Алили, Османи, не успеа Бислими покрај Григоров, Ранготов, Левски, удар на Левски и Станковиќ во корнер. Иван Крстевски влегува во игра на местото на Глигоров. Левски ја смирува Левски топката. Дарко Ранготов ја имава своите нозе, го проиграва Крстевски. Сега удар на Дани, меѓутоа Станковиќ сигурен. Османи напред до Бислими, меѓутоа не стигнува топката до него. Османи ја освојува повторно, еве го Бислими. Ранготов ја освојува оваа топка, оди се уште Ранготов сам, одземена му е топката, а Лили, удар на Лили, стативата беше сојузник на Антонио Петровски, одличен удар на Алили, меѓутоа сантиметри фалеа за да го доведе својот тим во водство. Останува 0:0 во тек е 8-та минута од средбата, а Гуши, Дани, еве го Дани и ќе биде тоа корнер за екипата на Железарец. Дани е крај топката, а Гуши Дани изблокиран е овој удар од Алију, Алили и од Петровиќ топката оди во аут за екипата на Илирет. Напред до Бислими, Бислими не се извинувам, тоа е со број. Еве сега удар на Дани, не успеа Дани. Петровски. Крстевски. Дани не успеа, сакаше со дриблинг да влезе, да сепак тоа беше Бислими. Алију, Алили, Османи. Бислими. Не успеа Бислими. Петровиќ. Агуши од Алили топката во рацете на Станковиќ.
Алију, Османи, а Лилија има топката. Крстевски е крај него. Османи, пресинг на фудбалерите на Железарец, дали ќе успеа да освојат оваа топка. Османи сепак побрзо топката од Петровиќ, топката оди во аут, не успеа Бислими да биде проигран, не успеа да ја прифати оваа топка и ќе биде тоа тајм-аут за екипата на Илирет. Продолжува надпревара, заврши тајм-аутот. Да видиме што им посоветува тренерите на своите фудбалери. Алију, Бислими не успеа да освои до крај топка. Петровиќ ја има Дани. Агуши. Петровиќ е на спротивната страна. Бара топка Дани и добива Крстевски. Повторно обид да се проигра Драган Петровиќ. Не стигна топката до него и само аут за екипата од Скопје. Петровиќ. Еве против напад, Алили оди сам, крај него е Петровиќ, удар на Алили, изблокирање од Петровиќ и само аут за Илирет. Аут за домашните. Алили до Алију. Обид повторно на Алили, блокиран од Дани. Аут за екипата на Илирет. Уште еден удар ќе биде тоа до Алили. Еве го уште еднаш. Меѓутоа Петровиќ овој пат му ја скрати шансата. Сега оди Дани. Удар на Дани и сето тоа само топка за голманот Станковиќ. Половина на првото полувреме. Крстевски. Еве го Крстевски во телото на Османи. Многу удари, меѓутоа многу малку од тие удари стигнуваат до голманите, значи повеќето се изблокирани од едните или од другите. Малку интервенции на двете страни, а сега Станковиќ ја одби топката во корнер. Агуши е крај топката. Петровиќ. Удар на Петровиќ 1:0. Удар на Петровиќ 1:0. Покриен беше голманот Станковиќ од некој десетина метри. Не му излегува во пресред, не му влегува во шут, како што се вели тоа фудбалерите од одбраната на Илирет, и му дозволија на Петровиќ да го совлада голманот Станковиќ во 11-та минута од надпреварот. Значи во оваа 11-та минута Железарец победува со 1:0. Левески, сега Леовски. Не успеа Леовски да мине, Бислими. Имало прекршок од Зоран Левески. Бислими е фаулиран, повеќе беше тоа судар, отколку што имаше прекршок, меѓутоа ќе го забележиме вториот прекршок за Железарец. Се уште се далеку од онај бонус, од она опасна зона кога секој прекршок ќе биде казнуван со пенал. Османи ја освојува топката, десно го има Бислими. Да погледнеме сега и Левески спасува израмнување, а не успеа до топката да стигне. Тоа беше Мартин Тодоровски. Алили сакаше сам да мине покрај Ранготов и Тодоровски, не успеа, се сплетка, топката од неговите нозе излезе во аут. Аут ќе биде тоа за Железарец. Еве го Левески, Леовски. Лево е Мартин Тодоровски, удар на Леовски, меѓутоа од Османи топката е во нов аут за Железарец, ќе го изведе Дарко Рангото.
Тодоровски не ја исконтролира оваа топка, меѓутоа ја освојува повторно и сега напад на Железарец преку Игор Леовски, овој до Тодоровски, Зоран Левецки, статива, а Рангото се обиде со глава право во Станковиќ, сега шанса за Алили. Алили сакаше да проигра на десната страна, меѓутоа погреши, шанса за Железарец нова. Леовски 2:0. Леовски 2:0, 12-та минута од надпреварот. Погрешија домашните, го оставија Леовски да оди сам. Долго време Леовски ја влечеше сам топката, дојде на 7-8 метри од голот, шутираше и тоа беше неодбранливо за голманот Станковиќ. 2:0 за Железарец. Османи, Алију, Османи, Рангото до Петровски, Левески, Леовски, дуел меѓу Леовски и Алили се заврши онака како што треба, фер, спортски и коректно. Ќе биде само аут за Илирет. Алију, еве го Алили, удар на Алили, меѓутоа крај голот, а сега против напад за гостите, десно е Леовски, еве го Леовски, од голманот Станковиќ топката во корнер. Аут за Илирет, Османи на левата страна до својот соиграч со број 11, меѓутоа не успеа да задржи топката. Ранготов, ќе биде тоа корнер. Ќе го изведе Мартин Тодоровски, назад до Игор Леовски, Ранготов, Тодоровски, удар на Тодоровски, крај голот. Алију, Османи, Алили, еве го Алију, сам е пред Петровски и греши Алију, место да шотира сакаше да го помине и голманот, и ова убава шанса за домашните пропадна, а на спротивната страна еве им се одмазди тоа, Таулант Исмаили зголемува на 3:0. 13-та минута од надпреварот, Таулант Исмаили, кој што во оваа втора половина од првенството влезе во извонредна репрезентативна форма, го зголемува водството на Железарец на 3:0. Османи, еве го Алили, двајца фудбалери крај него, не успеа. Алили одлично ја задржа топката и излече максимум од ова што можеше. Само аут за неговата екипа, меѓутоа се чини Алили е сам во обидите сте стори нешто повеќе, а сега греши Петровиќ, можеше и сам да оди, имаше простор, меѓутоа сакаше го проигра Исмаили на десната страна и ја испрали топката во аут. Еве го сега Алију, Бислими, Османи, Бислими, повторно Бислими, и ќе биде тоа аут за екипата на Железарец. Му избега топката на Бислими, не е исконтролира најдобро. Аутот ќе го изведе бразилецот Дани. Агуши, Дани, Петровиќ, меѓутоа преспор во оваа акција беше Агуши. Османи ја има сега топката во своите нозе, обид да се проигра Алију, меѓутоа Алију не успеа да ја дофати оваа топка, беше премногу далеко од незе. Нов напад на екипата на Железарец, Петровиќ, Исмаили, Агуши,
Исмаили, Дани. Еве го Исмаили, се обиде да упати удар, меѓутоа не зафати топката онака како што посекуваше. Обид за напад на домашните, меѓутоа Дани ја спречи оваа акција. Ќе биде тоа само аут, веќе е изведен Османи. Агуши е крај него. Аут е тоа од Исмаили. Дуел беше тоа со Бислими. Бислими поумешен во оваа ситуација. Османи Аријат. Убава акција сега на домашните, меѓутоа премногу се влече оваа топка, вака не може да се постигне гол, а Агуши, Исмаили, Агуши и 4:0. 4:0. Прекрасна акција беше тоа, почната од Драган Петровиќ преку Агуши, топката дојде до Таулант Исмаили, ја врати до Агушија на осмицата на Железарец. Воопшто не и беше тешко по четврти пат да го совлада голманот на домашните Станковиќ Стефан и на 5,5 минути до крајот на првото полувреме да ја доведе екипата на Железарец од 4:0. Алију. Петровиќ ја освојува за момент топката, меѓутоа поблиску до незе беше Алију, ја враќа до Станковиќ, Алију. Аут за Илирет. Османи. Повторно Османи. Минува меѓу двајца, обид да се проигра Бислими. Не успеа, Петровски интервенираше. Петровиќ е против напад сега. Лево е Агуши. Станковиќ со крајни напори спаси 5:0, меѓутоа овој против напад беше спречен од Таулант Исмаили, фаулиран беше Бислими. Трет прекршок за фудбалерите на Железарец. Имаат уште фора, уште така да кажем, уште два прекршока да направат да бидат казнувани со пенали. Сега оди и не успеав да кажам. Значи одеше Дани, го оставија на удар домашните, шутираше Дани, топката од Станковиќ удри во стативата, дојде до Драган Петровиќ, а овој ја пасираше во празната мрежа и тоа ќе биде 5:0 за гостите од Скопје. Петровиќ, Агуши, измени во редовите на Железарец, влегува Ранготов, влегуваат Глигоров, Леовски и Мартин Тодоровски. Тој е четворката која што сега ќе биде на теренот, е го Тодоровски, Ранготов, Глигоров, во дуел со Османи. Леовски е побрз од Алили. Ранготов. Удар на Ранготов. И крај стативата беше тоа. Остана топката таму негде, помислив дека е за момент гол, меѓутоа тоа беше на дворешната страна. Останува 5:0, а до крајот на првото полувреме помалку од 4 минути. Леовски. Глигоров е сам. Веднаш се сврте и биеше, меѓутоа Станковиќ го спаси својот гол, е го повторно Станковиќ. Алили. Алију. Алили. Сакаше да го проигра Алију, меѓутоа не успеа. Двајца фудбалери на Железарец беа околу него. Нов аут ќе биде тоа за Илирет. Ќе го изведе Алију. Османи.
грешат домашните фудбалери. Ранготов, меѓутоа Лили освојува топката, има 20 фудбалери, решава Лили само и прекрасен удар, меѓутоа повтор пат сојузник на Антонио Петровски беше стативата. Лили направи се фудбалски, меѓутоа и овој пат немаше среќа. Само корнер за домашните. Османи, меѓутоа Османи во аут за Железарец. Нешто помалку од 3 минути, 2 минути и 50 на секунди до крајот на првото полувреме. 5:0 е за Железарец. Се чини овде се решено по прво полувреме, дека патник во полуфиналето ќе биде екипата на Железарец, меѓутоа има уште цели 20 на минути и 2 и пол, ако сакате поточно, и да не им го земаме правото на надеж на домашните дека може да направат нешто повеќе. Меѓутоа Глигоров беше во прекрасна шанса сега и го стави на искушение уште една Станковиќ, кој беше на висина на задачата. Аут ќе биде тоа за Илирет. Алиу ќе го изведе во аут, а Лили Лили беше во дуел со Дарко Ранготов. Се е во ред. До крајот на првото полувреме уште 2 минути. Станковиќ гледаше само да остане опасност од својот гол, не бараше ни еден на своите фудбалери. Ранготов, Леовски, лево до Глигоров, Ранготов, Леовски, Тодоровски, Ранготов, изблокиран овој удар од Османи. Топката оди во аут за екипата на Железарец. Еве шанса, Леовски и високо Леовски над голот, без опасност за голманот Станковиќ. Османи, Петровски издегува, брани надвор од својот шестерец до Леовски. Оди Леовски сам, обид да се проигра Крстевски. Станковиќ во аут. Излезе далеко од својот гол, меѓутоа и на тој начин спаси може би и повисоко водство на Железарец. Сега Зоран Левески, Крстевски, Тодоровски. Од Алију топката во аут за Железарец, а почна последната минута од надпреварот, се извинувам, од првото полувреме. Тодоровски, Левески, Леовски, Алили тргнува во напад, Алију, Алили, се уште во нозете на домашните фудбалери топката, Алију, Алили, прекрасно до Алију, меѓутоа Тодоровски испрла топката во аут, уште 18 на секунди до крајот на првото полувреме. Исмаили, Тодоровски, ќе имали време за удар на и повтор пат голманот Станковиќ оди на Зоран Левески и повтор пат надвор од својот шестерец. Ова веќе личи на намерно.
меѓутоа минува без опомена, бидејќи има веќе еден жолт картон и следниот би значило и црвен. Мина лесно овој пат голманот Станковиќ. Исмаили, Станковиќ брани, повторно Исмаили, удар на Исмаили, штеднал Станковиќ и Крстевски не успеа да испрати удар, црвената беше побрза, значи по првите 20 минути во Куманово, во четвртфиналето од Купот на Македонија во футсал, Железарец води со 5:0.